да измети, в постела болна легнала. А, браво, бе, Манасе. Крај постела седи нејзиното либе, со понада во раце. Во левата дуња, во десната прстен, Милка да ја венчава. Камбаните бијат, стани, Милке, стани, за нашата венчавка. Милка ми станала, в раце му паднала, млада Милка умрела. А што викаш за песна? Од каде ја најде, бре, Манасе? Ај на здравје, бре, за оваа песна. Ајде, ајде. Ете, деца, дојде време душа Богу да предадам. Немој, татко, не збори така сега. Еве го викнавме Екимот, тој ќе дојде, ќе каже што треба да се прави. Донесам нешто, татко, а? А, не, не, не треба ништо, не сакам. Направив пилаф со шеќер. Ќе пробаш да ти донесам? А, не можам, немам иштаф, ќерко, не ме бидува повеќе. Аман бе, татко. Што да ви кажам? Гелета да ми го поздравите многу и да му благодарите, а тој ќе знае за ошто сум му благодарен. Ќе му кажеме, татко, ќе му кажеме. А друго да не имаш нешто да ни кажеш, татко? Нешто, некоја порака да оставиш, али нешто друго за нас? А, еми, да си се слагате ко што се слагавте досега, да не се карате еден со друг, со невестите убаво да си поминувате, со роднини, пријатели, со сите арно да си терате, ете тоа. Така, арно, арно тоа, татко, туку да те прашам за оние пари што ги спомнуваше тогаш. Да ни кажеш нешто за нив, каде се? Да не ги бараме низ куќа, да не Така. пребаруваме. Аха. А, арно ми текна, ќе заборавев за парите. Парите си стојат. Парите ми се закопани. Ќе ви кажам каде се, ама од вас сакам да ми ветите нешто. Дека додека душа Богу не предадам, дека нема да ги откопувате. Ми ветувате ли, а? Ти ветуваме, татко. Ветуваме, Не, да. Татко. Охо, одвај душа вртам. Е, ајде да ви кажам, наведнете се. Наведнете се. Сите. Слушајте, парите се во Долна на нива. Ова ви е аманет од мене, деца мои. До вас и до сите што ќе слушнат. Кој ќе си даде се на децата и ќе се остави без пари, нека си го пикне овој рог, кај што не му е местото, во гозо. Ова е за тоа Оти ич не ме гледавте кога останав без пари. Оти ви ги дадов вам. Ова да го имате како аманет од мене.